Фолклорот, традицијата и изворната музика се она по што како народ и етникум сме препознатливи во светот, рече на семинарот за изворни народни инструменти познатиот музичар Стевче Стојковски, кој пред кумановската јавност презентираше инструменти за изведба на народна музика со автентичен звук. Настанот е во организација на Национална установа Центар за култура Трајко Прокопиев, а целта на ваквата работилница, втора по ред, е доближување на инструментите до поширокиот аудиториум, пред се до помладите, за одржување и, што е најважно, продолжување на традицијата. Тоа го правиме со цел да што поблиску ги донесеме до младата популација, до луѓето кои што, да не кажам, сакаат, нели, да свират, а подзаборавиле или свиреле нивните дедовци, баби, нели, пееле нивните баби, да ги доближиме и песните, и ората, и инструментите, што е можно поблиску и да ги запознаеме пошироките народни маси, да кажеме, со самите изворни инструменти, начинот на свирење, на изработката на изворните инструменти, потоа кое е значението, нели, која е мисијата која што ја имаме ние како народ, како луѓе кои што се занимаваме со свирење на изворни инструменти, да можеме тоа да го, целото наше знаење да го пренесеме на младата популација и на сите оние кои што се заинтересирани за една ваква работилница. Интересот кај младите за овој вид музика расте, а тие сѐ повеќе се вртат кон корените и традицијата. На задоволство на организаторите, сѐ поголем број млади се посветуваат и на изучување на овој вид инструменти, но и на народната песна и музика. Целта и мисијата е токму таа, да во што поголем и помасовно, да кажеме, во повеќе градови низ Македонија организираме сето ова, да им кажеме на луѓето дека не треба да се срамат од тоа што е наша традиција. Ние во светот, односно на светот, можеме единствено вака да му се презентираме, со инструментите, со песните, со музиката, со ората. Стојковски упати апел до младите да не се срамат од корените, од она по што светот не знае, зашто единствено така и ќе опстоиме со посебноста преку она што е одлика на народот, вековна традиција внимателно негувана. Токму преку настаните од овој вид ќе се укаже на важноста од нејзината популаризација за да се одржи до недоглед.